Бруцелозата е една од најпознатите зоонозни болести кај животните, пред се овците, говедата, кучињата, но и луѓето. Главен причинител за заболувањето е бактеријата Бруцела. Истата се наоѓа во простор каде изостанува редовната хигиена кај животните. Лесно се пренесува и на луѓето доколку се консумира младо сирење, непастеризирано млеко. Кои се првичните симптоми на заболувањето кај животните? Првичните симптоми се зголемена температура, абортуси, задржување на постелката, на плацентата, исто така болки во коските, потоа животните не конзумираат храна, не се движат, честопати се соотечени зглобови, отечени лимфни јазли. Кои се симптомите кај заболен човек? Таа се среќава во коските, при што честопати значи може да дојде и до парализа на самите луѓе, значи неможност да стануваат, да ги вршат своите функции, бидејќи бруцелозата се складира во коските и во рбетот и на тој начин значи предизвикува доста големи болки на луѓето. Вакцинацијата, освен одржувањето на редовната хигиена кај животните, е ефикасна превентива од појава на бруцелоза. Ќе се вакцинираат јагниња на возраст над 3 месеци, од 3 до 6 месеци, при што ветеринарна станица Штип во текот на летниот период зима крв од сите овци кои што се во Штипска и Карбинска околија и на тој начин доколку има позитивни грла, тие се отстрануваат. Бруцелозата излечива болест кај луѓето. Доколку рано се открие, лекувањето со антибиотска терапија трае кратко. Кај животните не е така. Заболените грла веднаш се уништуваат. Ако порано бруцелозата била расширена во регионот, сега со превентивното вакцинирање, драстично е намалена низината присутност со 4 до 5 случаи годишно.